Во Основното општинско училиште „Страшо Пинџур“ во село Јосифово активно работат литературната и драмската секција. Како што истакна наставничката по македонски јазик и литература Билјана Ѓоргиевска, литературната секција работи постојано години наназад, додека пак драмската е подоцна вклучена. Талентот и трудот на учениците кои се дел од овие две секции и покрај ограничените услови сепак даваат резултат. Моите ученици се мој порив, мој елан, ми даваат енергија за работа, значи постепено, нели, ја активирам, постојано ја надоградувам литературната секција, за да дојдеме, нели, ете, до еден степен да покажат и тие ученици заедно со мене што сработиле од, нели, нивните почетоци до денес. Од скори години ја активиравме и оваа секција и започнавме од помали проекти и еве до еден вид на аматерски претстави и верувам дека и натака ќе оди тоа, нели, до недоглед, што би се рекло. Како што истакна Ѓоргиевска, освен талентот кој треба да го поседуваат, многу е важна и мотивацијата која таа им ја дава на своите ученици. Надлежните се трудат да им овозможат што подобри услови, а на учениците им помагаат и останатите професори, како и родителите. Тие редовно организираат натпревари, литературни конкурси и драмски претстави во училиштето, но соработуваат и со останатите училишта во регионот, што ги поттикнува учениците да вложуваат повеќе труд. Не е мотивација таа минимална награда која што тие ќе ја добијат, туку самите тие кажуваат дека дружењето, дека отварањето, дека сите тие мали натпревари за нив значат многу, затоа што им отвараат нови врати, затоа што утре ќе посакаат да одат на промоција на книга, ќе посакаат да посетат некоја театарска претстава. Надвор од тоа дека одиме групно како училиште, меѓутоа и кај нив самите гледам дека се развива една огромна љубов недостижна кон пишаниот збор, што мене многу ми значи. Импровизираните театарски претстави и литературни конкурси кои се на општинско ниво, според Ѓоргиевска, значат многу за овие ученици, кои со минимална поддршка продолжуваат понатаму.